слушам со час утко, час сладко. Добра идея. Ай, отвори нимфа, нямам време да чекам. Ева го сега си свирката му. Сега му отвориме и сега го спашиме. Кай си бе, мачо? Час утко, час сладко! Час утко, час сладко! Час утко, час сладко! Ей, каква добра идея! Шо ме будиш бе? Гаш дека спием! Као нормално се дереш! Час сладко, час сладко! Што вкаш бе? Ова е на потапа. Ай, види на мене како ми е бе. Ти добро си види на мене како со мене от потапа и 20. Зашо бе ја час утко, час сладко се дерв? Абе, мачо бе. От дирачка дојавме до болница. Ја кај венам да спијам малко. Знати, час утко, час сладко. О, не, не, не. Не, бе, шо се плашиш, бе, не се час утко, час сладко. От колко се направи, ја и нема не двире, секам да споспим. Ovo ispije, naš koliko treba da idem. Abi, mačove, kako ne ti je sram, ja se treba naš koliko da idem. Ja ne znam, stvarno neki što da pravam svoje mačove, da što odkažemo, nema da ne se družim veke sa njega, da izbjegam meni. Aman. A ja pobudala, kaj dođe on, ja odam sa njega. Ja stvarno sam budala, ja ne znam veke što da pravam. Как не надо, а чё ведь супер я. Дали можно тебя сюда, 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 да ты скучный на голову? Да? Это там, так роли, так роли, так роли. Но, за трехходно имам да ви кажем една на вистина прекрасна вещь. Чё ли сам, я сам бутала да поле на голову. До сега бив на поддршка на децата болни од канцер. Да. Сега ќе одам во кафарна и подалеку да бегам од мачо, најверојатно ќе одам во странство да не го видам веќе мачо. Ти како фигур би. Ајде така фино лепо се избикав од мачо, се дојдов кај кај вршот, кај вршот. Ай, си јадам. Дојдов дома. Леле, пак е мачо дојдов. Ох, ќе ви на моце да спи. Не ми е добро, но настина с моце. Изгледа ми е тоа шо, от тоа шо с го мокри в балонот. Седна малко да гледам телевизија. Ќе одам до кујна. Ти не си нормален бе! Ке те папам! Освари глупчево ке го папам. Ај нема го папам, заборав дека сум аверијача на глупчиња. Тишина! Ме пана си пената коска, нервозен сум! Ти, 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 ти,
frata Carmen. Ce-a slut cu cea slatcă? Ce-a slut cu cea slatcă? Ia, poate că m-au cum e utribe. Заголовен на лифтот.